Ресторанот Сајгија беше премал да ги собере симпатизерите и членовите на гостиварскиот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. Синоќешната средба ја карактеризира препознатливата неврзана атмосфера без посебни протоколи, со непосредност, песни и ведрина. Претседателот на Општинскиот комитет Сашо Аќимовски во кусото обраќање до присутните вети максимално ангажирање и во следната година, но и помош и поддршка на сите на кои тоа им е неопходно. Во изминатиот период напорно работевме. Како резултат на таа напорна работа беа и локалните избори 2013 година, на кое што ОК ВМРО-ДПМНЕ Гостивар, благодарение на сите вас и на сите гостиварчани заедно, постигнавме уште една убедлива победа на локалните избори и со тоа го заокруживме целокупниот изборен процес и станавме дел од локалната самоуправа. Сега користам прилика тука на сите вас да ви се заблагодарам, затоа што ако не бевте вие со вашата работа и ние заедно со вас, немаше да го постигнеме тоа што го постигнавме, а постигнавме голем успех. Сега ВМРО-ДПМНЕ Гостивар е дел од локалната самоуправа во Гостивар. Комитската вечер ја проследија и голем број на сопартици од други градови и општини. На комитската вечер Момо Аврамовски сподели желби за победа на следните избори. Се чувствувам и јас пријатно и се надевам дека и наредните години нема да направите ресторан или хотел што ќе ве собере и дека ќе ве има уште повеќе. Сакам да ви ги честитам новогодишните и божичните празници, да ви посакам многу успех на личен план, а секако и на партиски, да ви посакам една голема победа во наредните пролетни избори. Комитската вечер продолжи со ора и македонски патриотски песни.